Веднаш по османлиското освојување на Македонија, силен колонизаторски бран од муслиманско население, составено од турски етнички елемент, ја заплеснал земјата. Новите жители најпрвен се населиле во градските центри. Средновековните македонски градови веќе биле оформени и како економски центри, и како утврдени стратешки средишта, во чија непосредна близина поминувале значајни патни правци. Поради тоа, најпрвен биле колонизирани градовите како најпогодни центри за контрола на христијанската градска околина. Најпрвен, во нив се стационирале воените гарнизони, а за кратко време била воспоставена и новата администрација, составена исклучиво од муслимани. Поголемите македонски градови, како што биле Скопје, Серес, Битола, уште во втората половина на 15-тиот век, биле со побројно муслиманско население. Освојувачите настојувале испразнетите населби да ги пополнат со своји лојални луѓе, како и со занаетчии трговци чии активности пред се биле поврзани со понатамошните воени акции. Византискиот историчар од 15-тиот век, Лаоник Халкокондил, наведува дека султанот Бајазид I го населил Скопје. Доведувајќи многу турци од Европа и Азија, заедно со нивните жени и деца, со цел овој град да прерасне во база за натамошно ограбување и опустошување на илирските земји. Вакви активности, спроведувани од страна на моќни и влијателни личности, за населување на своји луѓе во освоените градови, сигурно биле преземени и во Охрид и Штип, во кои се етаблирале познатите османлиски семејства Охризаде и Штипзаде, а во Серес и Ениџе Вардар, денес Джаница во Република Грција. Тоа го направил славниот војсководец Евренос Бек. Од Ениџе Вардар, например, во 1430 година, веднаш по освојувањето во Солун биле префрлени бројни турски семејства. Во комплексите на јавни згради што тие ги граделе, џамии, медреси, простори за учениците, јавни кујни и други, биле ангажирани голем број службеници и послуга, имами, муезини, оџи, учители, готвачи, послужувачи, без чие присуство овие институции не би можеле да функционираат. Исто така, најстарите пописни дефтери од 15-тиот век, составени само 6-7 децении по османлиското освојување, даваат бројни податоци за присуство на турски колонисти во македонските градови, кои се занимавале со занаетчиство. На пописот на градот Костур, од пред 1445 година, биле запишани 22 старешини на муслимански семејства, од кои 11 биле занаетчии. Од исто време и многу посугестивни се примерите со имињата на некои од градските муслимански маала, како што се Демирџи Јусуф, Бурекчи Али, Табак Давлет Хан и Сарадж Даут во Битола, како и Тузџу Мустафа, Веледи Кујунџи, Казанџи Хайредин, Табак Шахин, Тузџу Сулейман и Сапунџи Јакуб во Скопје. Најважен елемент во колонизацијата на територијата надвор од градските центри биле јуруците, чие населување во Македонија особено било интензивно во 15-тиот век. Нивното доселување било на доброволна основа, но многу често за тоа стоела присила, мотивирана од воените, политичките и економските интереси на османлиската држава. Областите каде биле населувани, најчесто биле покрај важните комуникациски и стратешки правци во Македонија, како што биле Солунската област, Серско, Овчеполе. Освен економска функција, овие номадски сточари имале и важна воена улога, бидејќи дел од нив биле вклучени во посебна воена организација. Македонските јуруци биле организирани во два големи санџака, Солунскиот и Овчеполскиот јуручки санџак. Во секој од овие санџаци имало определен број воени јуручки единици, именувани како оџаци, во чиј состав влегувале по 30 лица. Се смета дека во 16-тиот век во овие оџаци биле вклучени 17.600 јуруци, додека вкупниот број на јуручко население во Македонија изнесувал околу 140.000 лица. Со тек на време, ова номадско население постепено преминало на седечки начин на живот, чие главно занимање, покрај сточарството, станало и земјоделството. Денес, наследниците на овие доселеници живеат во јуручките села во околината на Штип и Радовиш и во Овчеполе.
Во време на османлиското владење во Македонија се доселило и бројно еврејско население. Бегајќи од инквизицијата во Шпанија и Португалија, дел од евреите од овие земји познати под името Сефардим, тоест шпански евреи, кон крајот на 15-тиот век, нашле сигурно прибежиште во Османлиската империја. На македонска територија, најмногу од нив се населиле во Солун, во кој кон средината на 16-тиот век имало речиси 3000 еврејски куќи. Поради тоа, Солун бил наречен град Мајка на Израел. Во пописот од 1528 година за евреите во Штип е наведено дека пристигнале од Солун, а најверојатно и битолските евреи кои потекнувале од Португал и Арагон дошле преку Солун. Истераните евреи од Сицилија и Италија во Македонија пристигнувале преку Дубровник, а по Мохачката битка 1526 година евреи од Буда, Пешта и Алба Реал биле преселени во Кавала, Серес и Драма. Други градови од Македонија во кои се формирале еврејски колонии биле Скопје, Бер, Костур, Кратово, Струмица. Доселувањето на евреите значело не само збогатување на етничката структура на македонските градови, туку и поттик за побрз стопански и трговски развој. Попознати се два примери на присилно депортирање на домородното христијанско население од 15-тиот век, поврзани со градовите Охрид и Скопје. Во првиот случај, султанот Мехмед II Освојувачот во 1466 година наредил во Истанбул да бидат депортирани охридскиот архиепископ Доротеј, заедно со многу охридски клирици и болјари, најверојатно поради нивното антиосманлиско дејствување поврзано со востанието на Скендербек. Депортираните охриѓани во Истанбул формирале свое маало, кое било наречено Охридско маало, и кое еден век подоцна било регистрирано во пописот на населението на Истанбул. Во исто време, односно во 1467 година, биле депортирани и 15 православни семејства на Скопје. Нивна дестинација била албанскиот град Конјух, Елбасан, кој бил изграден како тврдина намената за борба против Скендербек. Освен овие скопски христијани, како жители на Елбасан во пописите на неговото население од 16-тиот век, фигурираат и семејства од Охридско, Костурско и Серско, кои исто така биле присилно населени во овој град. Врз демографската структура на населението влијаеле и честите војни, востанијата и феудалната анархија поради кои се случувале миграции и напуштање на цели области од страна на македонското христијанско население. Тоа особено важи за западниот и северниот дел на Македонија. Имено по повлекувањето од Македонија на австријската војска 1689-90 година, за време на големата австро-турска војна 1683-1699 година. На север се повлекол и голем дел од македонското христијанско население во северозападна Македонија, кое во војната учествувало на страна на австрийците или зело учество во Карпошевото востание 1689 година. Најголема преселба се случила од Тетовско, Скопско, Кумановско, Кривопаланачко, што предизвикало опустување на цели области и исчезнување на многу населби. Наскоро во овие области започнале да се населуваат муслимани албанци, што довело до значајни промени во етничкиот состав на населението во тие региони. Ова доселување било поттикнувано од централната власт, која на истакнатите албански бегови им давала на управување цели области. По катастрофата на влашките населби Москополе, Сисан, Николица и Пљаса, опустошени во 1788 година, од страна на моќниот Али Паша Јанински, во Македонија се доселило и бројно влашко население. Нивните дестинации биле македонските населби Битола, Солун, Крушево и други места, каде тие останале да живеат и со тек на време станале важен фактор во економскиот живот на тие градови. Според шариатскиот закон, немуслиманите во Османлиската држава имале статус на заштитени поданици, но според важечките норми, тие немале никакви политички права, не им било дозволено да се вработуваат во државната администрација или да служат во војската, не смееле да носат оружје. Нивното сведоштво
против муслиманите пред судовите било невалидно. Имале поголеми даночни оптоварувања од муслиманите и така натаму. Цела низа закони и забрани го регулирале облекувањето на христијаните и нивното однесување во присуство на муслиманите. Во исто време, градењето нови цркви, посебно во градовите, било забрането, а поправката на старите барала долга, макотрпна и несекогаш успешна процедура. Во вакви услови, кога верската дискриминација значела дискриминација и на секое друго поле, единствениот излез за многу христијани било прифаќањето на исламот. Процесот на исламизација во Македонија започнал уште од самиот почеток на османлиското владеење и се одвивал со различно темпо. Тој може да се следи преку зачуваните пописи на населението, кои од почетокот на османлиската доминација па се до крајот на 16-тиот век ги правеле посебни државни комисии. Во тие пописи, исламизираните лица можеле да се препознаат на неколку начини. Прво, по тоа што кон новото лично име на новиот муслиман е додадена синтагмата «нов муслиман». Под два, по тоа што покрај новото муслиманско име на новиот муслиман е додадено татковото христијанско име, например, Мустафа Јован, Мехмет Петко, Хасан Стојан и така натаму. И под три, најчесто по тоа што на муслиманското лично име му е додадена синтагмата «син на Абдулах», «бин Абдулах», што значи «син на роб Божји». Оваа синтагма, всушност, го заменувала патронимот на новиот муслиман и со неа се одбегнувало споменувањето на христијанското име на неговиот татко. Во пописите понекогаш се среќаваат села, во кои сите регистрирани муслимани го носат презимето Абдулах, што покажува дека сите тие порано биле христијани кои го прифатиле исламот. Во текот на целиот 15. век, процесот на исламизација течел бавно и се задржувал речиси исклучиво во градовите. Според пописите на населението од 1445, 1452, 53, 1465, 1467, 68 година, во повеќето од македонските градови не биле регистрирани исламизирани христијани, а исклучок биле неколку поединечни случаеви во Драма, Сер, Тетово, Скопје и Битола. Нешто поголемо присуство на исламизирани христијани може да се забележи во последната четвртина од 15-тиот век, но повторно тоа се мали проценти кои не представувале никаква закана за демографската предност на христијаните. Во исто време, исламизацијата во македонските села била уште послаба. Според пописот од 1465 година, во кој била опфатена југоисточна Македонија, меѓу вкупно 344 регистрирани муслимани, имало само 8 конвертити, а во 1467-68 година во скопските села имало 14 конвертити од 229 муслимани. Понатаму, во битолската нахија биле регистрирани 5 конвертити од 93 муслимани. Во Прилепската нахија немало ниту еден исламизиран христијанин од 67 муслимани, додека во Велешката нахија меѓу 137 муслимани имало само 6 конвертити. Вистинскиот бран на исламизација на територијата на Македонија се случил во 16-тиот век. И повторно, исламизацијата била со многу посилен замав во градовите. Според пописот од 1519 година, во градовите од југоисточна Македонија, Штип, Струмица, Петрич, Мелник и Кратово, секое четврто муслиманско семејство порано припадјало на христијанската заедница. Резултатите и од другите пописи за останатите македонски градови го покажуваат истото. Пописот од 1528 година за градовите Скопје, Тетово, Кичево, Велес, Прилеп и Битола покажува дека 335 муслимански семејства порано биле христијани. Или во однос на вкупниот број муслимани во тие градови, секое четврто или петто муслиманско семејство порано било христијанско, а таков бил случајот и со муслиманите во Бер, Ениџе Вардар и Сервиџе во 1530 година. Кога се навлегува подлабоко во 16-тиот век и просекот на исламизираните семејства се зголемува, така во 1544 година во Скопје, Тетово, Кичево, Велес и Битола секој трет муслиман бил конвертит. Според пописите пак од 1569-70 година на градовите Скопје, Тетово, Кичево, Прилеп, Битола, Лерин, Костур, Бер, Ениџе Вардар, Серфиџе, Солун, Демирхисар, Неврокоп, Сер, Драма, Кавала, Штип, Струмица,
Доиран и Кратово, запишани се вкупно 3019 исламизирани лица, што во однос на вкупно регистрираните муслимани е нешто повеќе од една третина. Се разбира, не во сите градови тој процент бил еднаков, но податоците покажуваат дека средината на 16-тиот век е периодот кога процесот на исламизација започнал да се шири со поголеми размери. Така што процентот на исламизираните христијани по градовите може да се заокружи на една четвртина од градската популација. Процесот на исламизација во 16-тиот век се засилил и среде селското население во Македонија, иако не со иста динамика и не со исти размери како во градовите. Во 1544-та и во 1568-69-та година во селата на Скопската, Тетовската, Кичевската, Велешката, Прилепската и Битолската нахија, како и во селата во нахиите Лерин, Костур, Бер, Ениџевардар, Сер, Солун, Серфиџе, Демирхисар, Неврокоп, Драма и Кавала, секое седмо семејство било исламизирано. Во исто време просекот бил ист и на исламизираните во нахиите во Источна Македонија. Според пописот на Ќустендилскиот Санџак од 1570 година, во селата на нахиите Штип, Струмица, Петрич, Дојран, Берово, Кочани, Валандово, Куманово, Кратово и Тиквеш, меѓу 3809 муслимански семејства, имало 491 конвертит, односно повторно секое седмо муслиманско семејство, порано било дел од христијанската заедница. На ниво на Македонија, само 3% од вкупниот број селско население било зафатено со исламизација, при што повторно таа исламизација не била насекаде рамномерно застапена, ниту територијално, ниту временски. Како карактеристични примери во Македонија, каде исламизацијата имала помасовен карактер, можат да се издвојат Родопскиот крај во Југоисточна Македонија и Дебарскиот крај во Западна Македонија. Прифаќањето на еден христијанин на исламот бил вистински празник за муслиманите во еден град. Еве како германскиот патеписец Ханс Шилдбергер во почетокот на 15-тиот век ја опишува церемонијата што се правела при преминувањето на христијаните во ислам. Кога христијанин сака да стане неверник, тогаш тој треба прво да го подигне едниот прст пред сите и да ги каже зборовите «Ла Илах, Илалах, Мохамед, Русул, Уллах». На германски тоа значи «Бог е семоќен и Мохамед е неговиот вистински пророк». Кога ќе го каже тоа, неверниците го одведуваат при нивниот највисок свештеник и тој треба да ги повтори горе споменатите зборови пред него, а потоа треба да се одрече од христијанската вера. Кога ќе го направи тоа, му облекуваат нова облека и свештеникот му врзува бела крпа на главата да се види дека е неверник. Затоа што сите неверници врзуваат бели крпи на главата, христијаните кои се заробени сини, а евреите жолти. И кога народот ќе се собере, главниот свештеник го качува на конј оној кој станал неверник. Простиот народ треба да јава или да оди пред него, а свештениците зад него. Со нив заедно одат и свирачи, трубачи и барабанџи и го шетаат низ градот, а две верски лица јаваат до него. Неверниците викаат во еден глас и го фалат Мохамед. И кога ќе стигнат до некоја улица, двете верски лица му ги кажуваат следните зборови. Има еден Бог, Месија, Христос, негов слуга, и Марија, негова прислужничка, а Мохамед е неговиот најсакан пророк. Откако ќе го рашетаат на секаден из градот, го внесуваат во храмот и го обрежуваат. Ако е сиромашен, собираат за него многу подароци, а крупните господари му оддаваат посебна почит и му обезбедуваат богатство што го прават само за да привлечат што повеќе христијани во нивната вера. Исто така, кога некоја христијанка си ја менува верата, ја носат кај главниот свештеник и таа треба да ги каже горе споменатите зборови. Потоа свештеникот го зема коланот на жената, го исекува и од него прави крст врз кој жената гази во рок од 3 часа, се откажува од христијанската вера и потоа ги кажува горе споменатите зборови. Ширењето на исламот во балканските поседи на Османлиската империја било тесно поврзано со политиката на Османлиската држава.
со социјално-економски идеолошки фактори и со многу локални специфики. Сето тоа предполагало различност и во формите, и во методите на ширењето на исламот. Но еден од основните фактори кој постојано бил присутен во процесот на исламизацијата и кој имал најголем придонес за конвертирањето на христијанското население кон владеачката религија, бил даночниот систем. Даночниот притисок бил поголем врз христијаните во селата, бидејќи рајата во градовите имала повеќе можности да му се спротивстави или да се обрати до органите на власта присутни таму. Поради тоа, може да се каже дека основна и речиси единствена причина за исламизацијата на рајата по селата бил економскиот фактор, односно неможноста на друг начин да се избегнат даночниот притисок и тешките услови за живот. Во економско пасивните краишта, каква што била, например, Дебарската каза, ваквата причина доаѓала до полн израз. Кон овој основен фактор за исламизација треба да се додадат уште неколку моменти. Тука, пред се е присуството на дервишите, кои играле значајна улога во поттикнувањето на исламизацијата, а особено на бекташискиот дервишки ред. Со своите проповеди за еднаквост на сите луѓе, толерантен однос према другите вери, со нивната догматска близкост до верувањата на балканските христијани, сред кои се уште биле присутни паганските обичаи, тие успевале да убедат дел од посиромашните христијани да го прифатат исламот. Дервишите всушност биле алтернатива на официјалниот сунитски ислам, со имидж на сиромашни божји слуги, кои живееле надвор од населбите и кои биле во судир со официјалните исламски представници. Тие биле окружени со ореолот на маченици и за нив биле создадени легенди и верувања дека имаат чудотворна моќ. Нивните гробови станувале култни места кои биле посетувани од муслиманите и од христијаните и каде биле барани чуда за спас од несреќите. Токму во врска со оваа улога на дервишите постоело предание во реканското село Жировница. Според тоа предание, двајца дервиши, наречени бабалари, дошле од Иран со османлиската војска и се населиле во близина на селото. По еден грабеж на сета стока во селото, бабаларите излегле пред селаните и им рекле дека нивната стока се наоѓа негибната на одредено место во планината и дека треба да појдат таму и да ја најдат, а дека пљачкашите ќе бидат казнети. Кога селаните отишле на местото одредено од бабаларите, ја нашле сета стока. Тогаш тие ги повикале дервишите да се населат во селото, но тие останале во својата колиба, од каде што правеле чуда и го штителе населението. Кога умреле и биле погребани, се запалил оган на нивните гробови кој што ноќе постојано се палел сам од себе, пошто тие станале култно место, посетувано и од муслиманите, и од христијаните, каде се барало лек против несреќите. Успехот на исламизирањето бил уште повеќе загарантиран, доколку новата вера била прифатена од највидните и најбогати христијани во едно населено место. Исто така, за ширењето на исламот во предвид треба да се има и обштествено-политичката ситуација на соодветна територија. Имено, и по задушувањето на востанијето на Скендербек во Дебарската и во Охридската област, имало постојани бунтови поради што османлиските власти преземале разни мерки за смирување на овие области. Меѓутоа, не секогаш ги добивале посакуваните резултати. Поради тоа, на крајот се прибегнувало кон идејата за исламизирање на непокореното население. Елбасанскиот кадија во 1572 година соопштил дека само вистинската вера може да ги вразуми овие неверници кои се подаваат на венецијанската пропаганда. А Дебарскиот кадија во 1573 година напишал: «Се додека се ќафири, христијани или неверници, тие ќе се бунтуваат». Поради тоа власта започнала засилена пропаганда за ширење на исламот сред ова непокорно население. На оние што го примале исламот како награда им следувале даночни олеснувања, што ги уживале муслиманите, а некои дури добивале и тимари, со што преку ноќ тие го менувале својот статус и од обична раја станувале припадници на феудалната класа. Најважното од нив секако било ослободувањето од платјањето на најтешките даноци, арачот и данокот во крв, односно девширмето. Ваквите придобивки, кои се добивале преку ноќ, не можеле да не влијаат силно врз останатите, особено по сиромашни христијани. Исто така објавата на султанот Селим II за ослободување на секоја христијанска куќа или заедница од даноци и други намети, ако еден неизин машки член ја прими вистинската вера, бил голем предизвик за многу христијани. Начинот на кој исламот обстојувал сред новите муслимани исто така е интересен феномен.
Имено, бројни се елементите кои дури и денес можат да се препознаат во животот на муслиманите, а кои имаат христијанско и паганско потекло, што укажува на фактот дека процесот на исламизацијата не одел ниту брзо, ниту едноставно. Тој процес обично поминувал преку фазата на двоверство или криптохристијанство, која можела да трае долго по прифаќањето на новата вера. Во таа фаза, новите муслимани настојувале да ја задржат врската со старата вера, негувајќи ги старите обичаи, верувања и традиција. За постоењето на двоверството на територијата на Македонија сведочи и фетвата, издадена на 5. ноември 1568 година, која се однесува на Западна Македонија. Оваа фетва предвидувала најстрога казна за сите оние кои само формално го примиле исламот и продолжиле да се придржуваат до христијанските обичаи, односно пред османлиските власти се прикажувале како муслимани, но продолжувале да одат во црква. Нејзиниот текст гласи: Ако некои лица од жителите на селата што се бунтуваат за да не даваат арач се нарекуваат муслимани и живеат меѓу муслимани, а воопшто не ги уважуваат обичаите и воопшто ништо не знаат за догмите на исламот, туку наполно и понатаму ги уважуваат неверничките религиозни обреди, ако се женат според тие невернички обичаи, ако се установи дека нивните деца одат в црква, нивните свештеници ако прво ги крстат, а потоа им даваат и муслимански имиња, ако се движат со неверничко име, а се довикуваат со муслиманското, како, например, Ферхат Дьон, Бери Греш, Хрс Дамјан и Хасан Богдан, и ако се регистрирани во неверничките спискови за женитби, за нив да се издаде чесна фетва во која се вели: Дозволено е убивање на сите вакви групи. Во овој случај постапете според чесната фетва. Нема сомневање дека издавањето на оваа фетва било предизвикано од силното присуство на двоверството или криптохристијанството во првата фаза од исламизацијата на христијаните. Двоверството во Западна Македонија траело се до заменувањето на османлиите и после нив. Според некои истражувања во Дебарскиот крај, во 30-тите години на 20-тиот век, во муслиманските куќи се чуваат икони и црковни книги, додека на перниците имаат орнаменти од крстови во Народен вес. Источниот агол од куќата го викаат кандилово место, а некои куќи имаат и кандило, иако се муслимани. Сите жители од овие села знаат дека биле христијани. Исто така, во многу муслимански куќи се чувале икони, а новоисламизираните продолжиле да го почитуваат крстот, како и многобројните христијански светци, празници и да ги посетуваат светите христијански места. Во крстењето, муслиманите гледале магично средство за заштита против злите духови и вештерки. Многу од исламизираните долго време, по прифаќањето на исламот, се сеќавале на своето христијанско име и не пропуштале на тој ден да отидат во црква. Според пишувањето на рускиот конзул Јастербов во 1879 година, исламизираните жители на селото Брод во Гора ги славеле своите куќни слави, кршеле колач и покрај урнатините од црквата се причастувале со овој колач, поливајќи го со вино. Во Дебарската област се празнувал голем четврток, како и сите четвртоци во Великден до Спасов ден, односно да не се работи тој ден со верување дека на тој начин посевите ќе бидат заштитени од мраз и град. А познато е дека и кај торбешите постојат одредени обреди за време на младенци, цветници и Лазаров ден. Исто така, познато е и заедничкото славење на Ѓурѓовден и Свети Илија, и на христијаните, и на муслиманите. Во врска со името Илија, народната традиција ја поврзува и со исламизацијата преку поговорката «До пладне Илија, од пладне Алија». Место на посебно почитување и кај христијаните и кај муслиманите бил гробот на Свети Наум во истоимениот манастир на Охридското езеро. Припадниците на Бекташискиот дервишки ред во лицето на Свети Наум го почитувале својот сари Салтук. Конвертитите исто така многу тешко се одвикнувале од навиките поврзани со исхраната, така пиењето алкохол и јадење свинско месо не биле табу за нив. А бекташиите јавно ги прекршувале овие забрани. Феноменот на двоверство може би најдобро го покажува следниот пример. Кога некои селани од Западна Македонија во втората половина на 19. век биле запрашани од која вера се, тие одговориле: «Ние сме муслимани, но на Богородица».
Една од причините за ширењето на исламот меѓу христијаните била и слабата црковна инфраструктура и недоволно силната христијанска догма кај христијаните. Имено, во народната култура и традиција на домородното христијанско население, кон кои се прилагодувало и локалното свештенство, многу повеќе доминирале обичаи и верувања кои произлегле од паганизмот и традицијата, отколку од цврстата христијанска догма. Кон тоа придонесували и законските пречки, наметнати од страна на османлиите за градење нови христијански храмови. Ако се погледнат не само османлиските, туку и изворите од друга провиниенција, ќе се види дека во нив фигурираат само старите храмови, познати од предосманлискиот период, кои од друга страна го изгубиле своето влијание и авторитет, и чии активности биле сведени во рамките на голиот обстанок. Значи, немало можности ниту за проширување, ниту за обновување на старата предосманлиска христијанска инфраструктура, која посебно во селските населби не била силно и доволно разгранета, ниту пред доаѓањето на османлиите. Поради тоа, домородната христијанска култура и верување, потикнати со економските привилегии, можеле многу лесно да преминат во друга димензија, која не била премногу различна од нивната, без при тоа да претрпи поголеми потреси. Ваквото конвертирање од една народна култура и традиција, полна со бројни пагански верувања и обичаи, во друга, полна со верувања и обичаи кои имале исти или слични корени, но која носела привилегии и полесен живот. Не било толку многу прашање на верување и убеденост во одредена верска догма, колку што било акт на рационалност. Уште повеќе што станува збор за потполно неписмено население, обременето само со помислата и потребата од обезбедување на својот обстанок. Конечно, кога се зборува за процесот на ширењето на исламот меѓу христијаните, треба да се истакне дека тој не бил резултат на насилна систематска исламизација, смислено спроведувана од страна на државата. Сите зачувани османлиски документи упатуваат на тоа дека новите муслимани доброволно стапувале во новата вера и при тоа била запазувана одредена процедура. Еве како според официјалните документи гласел документот на христијанските поданици кои доброволно го прифаќале исламот. Ваше Величество, честити и среќен султане мој, бидете здрав. Јас, вашиот покорен слуга, сум од казата Серес. Пред известно време бев огреан од светлината на исламот и ја имав честа да станам муслиман. Мојата молба до мојот семилосен господар е да ми даде средства за живот и за ситни трошоци. Наредбата му припаѓа на мојот семилосен господар, ваш слуга. Одговорот на големиот везир гласел да се дадат средства за вредноста на облеката за еден човек, како што е вообичаено. Наредба, 31 јануари 1722 година. Ќе дадеме уште еден пример. Ваше Величество, честити и милосрден султане мој, бидете здрав. Јас, вашиот покорен слуга, бев удостоен со честа да го примам исламот во вашето честито присуство. Повелете да наредите да бидам обрежен. Јас, вашиот слуга, имам парични тешкоти и ве молам да се смилувате над мојата положба. Повелете да наредите исто така да ми бидат пуштени средства за облека и да ме наградите со вашата милозливост. Наредбата му припаѓа на мојот господар. Вашиот слуга Хусеин, новиот муслиман. Одговорот на големиот везир гласел да се дадат средства за вредноста на облеката за еден човек, како што е според законот. Наредба, 3 мај 1722 година. Се разбира, употребата на сила од страна на локални моќници или на представници на локалната власт за насилно наметнување на исламот не може да биде исклучена. Познат е случајот на Ѓорѓи Кратовски, кој на 10 февруари 1515 година бил спален на клада во Софија затоа што пред исламските достоинственици и пред собраниот народ одбил да премине во ислам. Сите православни цркви од тоа време го прогласиле 18-годишниот Кратовски мачник за светец и го славеле. Во 1795 година била погубена и Злата Мегленска од Мегленското село Слатина, поради тоа што не сакала да се омажи за турчин и да стане муслиманка. И таа, од страна на црквата, била прогласена за светица и маченица. Исто така, во протоколите на Солунскиот и Берскиот кадија има бројни записи за насилно исламизирање на христијански жени и моми,
Карактеристичен е случајот од 1793 година со жената Виргинија, ќерка на Ѓорѓи од Лагадинското село Сухо, која првин го примила исламот, но потоа се покајала и се откажала од новата вера, поради што била затворена. Сепак, најпосле таа се вратила на исламот, го добила името Хатидже и била дадена да живее во куќата на чевларот Махмуд. Вакви примери се бројни во кадиските сиџили и во други македонски градови. И тие покажуваат дека процесот на исламизација, поттикнат од различни причини, испроведуван преку различни методи, траел речиси до крајот на 19. век.